Утре во Штип ќе се одржи сајам за вработување во рамките на програмата на Агенцијата за вработување. После Скопје, значи, веќе одржавме еден сајам за вработување во град Скопје, а следува утре, значи, во 10 часот ќе започне сајамот за вработување во Штип. На овој сајам се поканети сите невработени лица, како и работодавачите, кои ќе ги понудат своите слободни работни места. Можат самите невработени лица на лице место да остават свои биографии и CV-ја, каде што ќе имат желба да се вработат во присутните компании. Од агенцијата очекуваат присуство и од вработени, како и средношколци и студенти од завршните години на студирање, сѐ со цел подобрување на пазарната клима на трудот. Сајамот ќе има регионален карактер. Сајамот е регионален, значи се одржува по втор пат во Штип и на него ќе присуствуваат 30 компании од регионот, поточно од Свети Николе, Кочани, Пробиштип, тука ќе бидат и од Виница, од Штип се разбира како домаќин. Инаку, според агенцијата, бројот на невработени во Штип во однос на минатата година е намален за 20%.